повторно имам гостин во нашата студија. Мислам, тоа стана веројатно пракса кај нас и веќе секој петок во Топ Звон да имаме по еден симпатичен гост. Нашиот гостин денеска доаѓа од Штип. Верувам дека го препознавате, тоа е Александар Зунчев. Оној што минатата година ја отпеа она фамозна Ана Ала Банана на веселото штурче 95. Здраво, Александар. Здраво. Како си? Супер. Што има ново во Штип? Во Штип нема ништо ново, се е по старо. Се е по старо? Да. Минатата недела имаше голема фрукан или многу гости од цел свет, многу млади луѓе. Се запознали ти со некој? Па да, од веселото штурче со децата, да. Сигурно се дружеше, го следеше веселото штурче? Да, го следев. И што мислиш, има ли некој хит што би можел да го надмине минатогодишната твоја песна на Ал Банана? Дали има некој таков хит еве што би бил подобар од твоја? Ти што мислиш? Па како прво мило ми е што јас честував на фестивал Весело штурче 95. Мислам дека има многу убави песнички таа. Mm-hmm. Добра. Јас само да кажам дека нашите телефони во режијата 111-660 и 112-660 се отворени. Вие слободно може да се јавувате и да му поставувате некои прашања на Александар. Еве веќе имаме некого на линија. Здраво за кого? Здраво. Здраво, кој се јавува? Овдека е Викторија Киркиевска. Викторија, од каде се јавуваш ти? Од Велес. Од Велес. Дали имаш прашање за нашиот денешен гостин? Дали има нова снимено касета? Дали има нова снимено касета? Александар, ќе одговориш. Па не, се уште немам. Оваа година така, сега што ми викаат по телевизија, имам многу работа. И немаш време, нели, немам за време. За нешто ново, реши малку да одмараш, така? Да. Викторија, ете тоа беше одговорот за тебе. При да го слушнеме следниот гледач, ајде да го слушнеме. Кој се јавува? Стојанов и Сашо. Сашо, така? Да. Еве еден именјак на Александар. Од каде се јавува Сашо? Од Скопје. Од Скопје. Имаш прашање за Александар? Па биде ти нема. Не, те слушаме баш најдобро. Немам прашање за... Немаш прашање? Сакаш да гласаш за нашата топ листа? Да. Епа, ќе почекаш малку. Затоа што сега е време, јас и Александар да ги најавиме еве првите два предлога за денеска. Еве Александар ќе ни каже кои се тие. Па првите два предлога се јас сум Јунак Прав од Тоше Рогожарски и Твиги од Ивона Георгиевска. Инаку, овие две песни, значи овие два први предлога за денеска, дисто суат од кој фестивал, Александар? Па, се разбира од Весело штурче 96. Значи, да ја слушнеме најнапред, јас сум Јунак Прав на Тоше Рогожарски, Весело штурче 96. А првиот предлог за денеска, телефоните и понатаму може да звонат во режијата. И кажи ми, од кај се знаете со Тоша? Па со Тоша се знам, бидејќи заедно бевме на мор во Дојран. Кога? Па... Минате тоа лето? Не, ова лето беше. Така. Во август. Добро, ере, значи, ако сакате да гласате за Тоша, телефоните се 111-660 и 112-660. Имаме некого на линија? Ало? Кој се јавува? Добар ден. Добар ден, кој се јавува? Николче од Велес. Николче, да. Имаш прашање за Александар? Да. Поели. А дали мислиш да снима песна? Па јас еднаш реков, мислам дека идната година ќе снимам нова песничка. Ете, Николче, тоа беше одговор за тебе. Јас предлагам да погледнеме сега топ листата за денес, како може. Да видиме кој предлози ги имаме за денес. Значи, јас сум Јунак Прак, веќе ја слушнавме. Понатаму ќе следува Твиги, уште еден хит од Весело штурче 96. Понатаму, Александар, ќе ми помогнеш? Понатаму, рок-н-рол и твист. Александар Георгиевски? Да, па потоа Лето на Хаваи. Наталија, Драгана, Александар и Наде. Овие две песни се од Сидо 96. И на крајот? На крајот ќе ја слушнеме песничката Петел Славен. Станислава Мирковска, Тетовскија Болчиња, 96. Тоа е топ листата. Веќе првиот предлог го слушнавме. Веднаш шутиме понатаму. Александар, се договоривме дека сега ќе пуштиме уште една песна од Весело штурче. Да. На тоа инсетираше Александар, морам да ви кажам. Ова е песничката Твиги и Ивана? Ивана Георгиевска. Предлог кој не го исполни Ивана Георгиевска.
Така, Весело Штурче 96-та, ние во нашето студио го имаме Александар Рунчев, што го отпае најголемиот хит минатата година на Веселото Штурче, Ана Ала Банана. Александар, јас те прашам, што правиш ти друго во слободно време? Покри тоа што си пето одделение, сигурно имаш и нешто друго интересно, и со што се занимаваш во слободното време? Во слободното време јас посетувам музичко училиште, и сум втора година во класата на наставникот Дристо Јанов и свирам на гитара. На гитара? Да. Супер, Александар, еве. Може би еден ден ке можеш и сам да си искомпонираш една твоја песничка и така, да си свиркаш на гитара и одлично да пееш, нели? Да. Си размислила за тоа? Не, се уште. Се уште рано. Александар, сега одиме ние понатаму со нашата топ листа. Следната песна е од кој фестивал? Од Сидо. Од Сидо. Значи, следната песна е од Сидо 96-та, се вика како? Рок-н-рол твист. Ке ни ја исполни Александар Георгиевски, трет предлог за денеска. Рок-н-рол и твист, ние имаме никого на линија. Кој се јавува? Добар ден, објаска Александра Чуштановска. Александра? Да. Од каде се јавуваш? Од Кичева. Од Кичева. Имаш прашање за Александар? Да. Повели. Кој знак е во хороскоп? Кој знак си во хороскоп? Во хороскоп сум јарец. Во хороскоп е јарец, а ти кој знак си? А јас сум лав. Ти си лав? Добро. Еве, Александар, на крајот ќе каже неговата адреса, па можеш и да му напишеш писмо, па ако еден ден дојдеш во Кичево, ако еден ден отидеш во Штип или пак тој дојде во Кичево, може и да се дружите. Договорено? Чао. Да. Александар, веднаш да не одземаме многу време, имаме многу да си муабетиме со Александар. Јас сега би апелирала до сите текстописци, до сите композитори кои се слободни, кои немаат работа, еве за следната година да се обидат, еве да смислат некоја убава песна за Александар. Може, затоа што оваа година е многу зафатен, како што рече. Еве за следната да размислат нешто и да му направат некој убав хит повторно. На кој фестивал највеќе би сакал да пееш? Па, би сакал да отидам во Битола и да запеам на Сидо. На Сидо. Се слагам со тебе. Веднаш ќе одиме понатаму, имам уште една песна од Сидо. Која е? Тоа е Лето на Хавај. Лето на Хавај, ќе ни отпеат 4 девојки, Наталија, Драгана, Александра и Наде. Денеска, значи, Лето на Хавај, Александра, Наде и Драгана и Наталија. Можете да гласате и за нив. Нашата адреса е булевар Гоце Делчев, Македонска телевизија. За топ звон, нели, можете да гласате за оној хит кој најмногу ви се допадна денеска. Еве, за крај, Александар ќе ви го најави последниот предлог за денеска. Последниот предлог за денеска е Петел Славен. Од Станислава Мирковска и Тетовските јаболчиња. Да ја слушнеме Станислава. Од Петово, значи од фестивалот јаболчиња кој се одржа некаде таму во крајот на мај месец во Тетово. Е, сега за крај би ја кажале адресата на Александар, нели за сите вас кои денеска не можевте еве да отварите контакт со Александар, па можете еве да му напишете едно писменце и така да почнете да се запишувате со него. Александар, кажи адресата на твоите обожаватели. Мојата адреса е Партизанска број 41 кроз 12. Партизанска број 41 кроз 12 Штип. Така? Да. Е, сега тука би одјавиле и оваа рубрика за денеска, значи толку топ звон топ 5 за денеска.